Спортот ги поврзува луѓето. Тоа беше потврдено и на последниот меѓународен шампионат во стрелање летечки мети што се одржа на стрелиштето Камник во Скопје во организација на стрелачкиот клуб МЦ Трап. Од овој, може да кажеме, балкански шампионат, мини балкански шампионат, на кој што учествува и многу меѓународни екипи, можат да бидат задоволни и сите активисти во овој раритетен олимписки стрелачки спорт. Тоа, например, можеме да посочиме дека правенствено би биле господинот Васил Христовски, кој што е председател на Комитетот за стрелаштво на летечки мети во Република Македонија, а истовремено и председател на клубот организатор МЦ Трап, потоа господинот Коста Поцков, селектор на македонската репрезентација, како и активистот Ристо Попов од Богданци, кој што се залагаше за учество на некои екипи од нашите соседни држави. На меѓународниот Гран При турнир 11 октомври во интересната олимписка стрелачка дисциплина трап во гаѓање летечки мети, популарно позната кај нас како гаѓање глинени гулаби, покрај домакините учествуваа екипи од повеќе клубови од земјаве и од странство. Поточно учествуваа Токсотис од Лангада, Грција, Квин од Сента СРЈ, Единство трап Крушик од Стара Пазова СРЈ, Магнум од Богданци и Гоце Делчев од Босилево од Република Македонија. Екипно прв беше Токсотис, втор Единство Трап Крушик и трет МЦ Трап Фазан. Поединечно прв беше Јордан Христовски од МЦ Трап Фазан, втор Вангелис Скриванос и трет Димитриос Ипсилос, двајцата од Токсотис. При ова мора да посочиме дека нашиот млад и талентиран стрелец, Јордан Христовски, се повеќе се потврдува и на меѓународно ниво. Тој е и пример како талентот може да се преточи во светски квалитет, секако со многу лично залагање, што е подпомогнато од неговиот клуб и од селекторот на македонската репрезентација магистер Коста Поцков. На надпреварот се стрелаше според меѓународните стандарди на Светската асоциација за оваа стрелачка дисциплина. Поточно, турнирот траеше 2 дена, при што имаше 5 стрелачки серии од по 25 летечки мети во серија и на крај имаше надпукување за да се дефинира изедначениот пласман. Инаку, за време на турнирот, а особено по турнирот, стрелците го искористуваа времето за дружење и за јакнење на пријателството. Ете така протече меѓународниот шампионат кој што се одржа во Скопје во организација на стрелачкиот клуб МЦ Трап. И може да го завршиме овој наш прилог со зборовите кои што ги кажале господата од Кипар на последното европско првенство, дека ова мало пјато, како што ни преведе господинот Ристо Попов од Богданци, ги поврзува народите. Да!